Вработените во полициската станица во Гостивар повторно ја покажаа својата хуманост. На неа не заборавија ниту пензионираните службеници, кои денес беа со своите поранешни колеги. Тешко е да се изброи до 142, но за карбодарителот Фуат Асани, тоа е само бројка која планира постојано да ја зголемува и додека го држи здравјето да ја дарува најдрагоцената течност. Од 83-та година до 2013 година активен полициски службеник и редовен крводарител. Од 2013 година, девети месец, пензионер и активно давам крв. Сепак тоа е хумана акција, спасување животи, без разлика на вера и нација кој ќе ја приме крвта. Колку пати до сега сте ја дарувале? Па, можам само да покажам, ова е осма книжка по ред, 142 пати. До кога смятате да Не планирам да прекинам. Се додека ме држи здравјето, сигурно дека ќе давам. Можеби не три пати годишно, како што редовно давам. Меѓутоа, хуманоста ја поседува секој еден човек. Хуманоста се гледа не како полициски службеници кои го спроведуваат законот. Тука имаме многу, многу полициски службеници кои се крводарители над 40 пати. Значи, граѓаните на Република Македонија и општина Гостивар треба да ценат хуманоста, да гледат од друга страна хуманоста на полициските службеници. Како спасуваме животи, се вложуваме фактички во служба на народот. Со собраните 49 единици крв, денес полициските службеници од Гостивар постигнаа нов рекорд во крводарување.